Назад во студиото, како што најавив, со една економска тема, декември е месец кога се гледаат резултатите од сработеното во текот на целата година, ни за, можам да кажам, проекти, иницијативи во текот на оваа 2020, ни за државна владина помош за загрозените поради COVID-19, но на што то останува е тоа дека компаниите, бизнис секторот постојано бара унапредување на легислативата и подобрување на бизнис климата. На оваа тема разговарам со Христијан Станоевиќ, консултант за маркетинг и комуникации на проектот Партнерство за подобра бизнес регулатива. Добро утро, добро дојдовте во студиото. Добро утро и за вашите гледачи. Веќе пета година, пред да преминеме на последното истражување, пред секаков заклучокот од предходните 4 години, или дали видовте некаков ефект од оваа анализа, конкретно од овој проект кој се изготвува секоја година? Така, проектот Партнерство за подобра бизнес регулатива е поддржан од Дусајд и е спроведуван заедно во партнерство со 4-те најактивни стопански комори, тоа е Стопанската комора на Македонија, Стопанската комора за информатички и комуникацијски технологии МАСИТ, Стопанската комора на Северозападна Македонија и Сојузот на стопански комори. Базна година беше 2016-та, би рекол доста критична година, доста турбулентна. И во првата година, речам, резултатите покажаа дека компаниите сметаа дека тогаш бизнес климата беше најнеповолн, односно беше најлош. И сега веќе имаме добар сет на податоци, веќе 5 години го правиме ова истражување, може да се каже дека од 2016 наваму бизнес климата постепено се подобрува. Секако секоја година си има свои карактеристики, спецификации. Оваа година бевме погодени од економската криза предизвикана од коронавирусот и да речеме тој раст на расположението кај компаниите кој што беше можеби евидентен во претходните години, оваа година компаниите не се изјаснија дека е подобра бизнес климата, но не се изјаснија дека е можеби полош. Него оценките се да речеме дека е на истото ниво од претходната година. Да. Бизнес регулативата е обемна, постојано се носат и се менуваат процесите, како компаниите се информираат за оваа регулатива, што покажа последното истражување, бидејќи во предходните години можевме да забележиме одредено незадоволство кај бизнес секторот за токму за информирање за бизнес регулативата. Да, една од главните забелешки, можеби и главните причини за постојањето на овој 4-годишен проект е токму подобрувањето на информираноста на компаниите, особено на оние мали и средни компании кои што немаат доволно внатрешни капацитети, ниту ресурси, ниту средства да вложат во советници, правници за да бидат постојано во тек со регулативата која што, како што кажавте, е навистина обемна и доста често се менуваат прописите. И затоа целиот овој проект се базираше токму на тоа да понуди бесплатни алатки преку порталот Бизнес Регулатива, кој што е портал кој заедно со 4-те стопански комори го водевме од 2018 година, односно беше 2 години во подготовка, и веќе последните 2 години имаме 130.000 посетители, што може да се каже дека за ваков вид на портал е огромен успех. Тоа го покажува интересот на компаниите да ги искористат алатките на порталот Бизнес Регулатива, всушност на самиот проект, и да ја проверат својата правно усогласено, за да можат да се заштитат, да речем, од инспекцијскиот надзор и да не бидат подложни на казни. Ке поразговараме подоцна за казните. Она што ме интересира е дали почна, поточно дали учествуваат компаниите, бизнис секторот во креирањето на таа регулатива и на таа бизнис. А легислатива ги споменавте стопанските комори, но колку се тие вклучени во процесот на донесување и наменување на законите? Так. Значи, компаниите се повеќе ги препознаваат стопанските комори како глас на бизнес заедницата, како нивен партнер, кој што ги застапува нивните интереси во поглед на оние барања кои што се доставуваат до надлежните институции. Тука имаме неколку алатки на кои што работевме изминатиот период и можам со гордост да кажам дека и по завршување на проектот истите ќе продолжат. Во 2018 година се формираше платформата за јавно-приватен диалог,
таа е составена од четирите стопански комори кои што потпишаа меморандум за соработка со владата и формирана е комисија за јавно-приватен диалог и тие имаат, речам, редовни среби консултации, особено кога се носи регулатива која што е важна за бизнис секторот. Само да напоменам дека во периодот кога се формираа оние пакети за поддршка на стопанството, за поддршка на компаниите, коморите заедно, да речам, со компаниите, посебно оние работи кои што им беа значени, успеа дел од нив од тие барања да ги вметнат во пакетите. Имаме околу 30 на барања само од проектот кој што беа представени преку различни истражувања. Тие барања беа вклучени во оние пакети за помош. А инаку компаниите, да, се повеќе се вклучени во процесот на носење на регулативата, како, да речам, преку нашите активности, се повеќе с големен интерес да учествуваат на оние инфосесии кои што ги организиравме тематски за конкретна законска регулатива, дали тоа беа за даноци, работни односи, јавни набавки и сите оние законски пакети кои што ги носевме во изминатиот период, така да нивните барања се повеќе се канализираат преку ваков вид на активности. Може да се каже дека, поготово оваа година, над 50% од компаниите, тоа е прв пат да речам во овие 5 години, дека учествувале во процесот на носење на регулативата, што секако таа бројка мора да се зголемува и во наредниот период. Се да се вратиме на казните за фирмите. Односот на инспекторите, казните, но и долгите процедури беа главни забелешки на компаниите во текот на изминатите години, што покажува оваа анализа, како стоиме со казнената политика. Дали се намалени казните, бе властите веќе се пофалија дека почнале прво со предупредување, што покажува праксата, дали во пракса е ова вистина? Да. Ако ја земеме конкретно 2020 година, може да се забележи дека според одговорите на компаниите, само 19% од нив биле казнети. Односно, на нив им била изречена некаков вид на материјална казна. Вкупниот опфат на компании кои што биле, дали им била изречена некаква мерка, е околу 40%. Но разликата, да речам, од 2016 година до денес е тоа што со односот на казната и опомената се менува. Ако во 2016-та може би офатот бил горе-доле ист како и годинава, но во 2016-та повеќе фирми биле казнети, а помалку фирми биле опоменати. Годинава имаме обратен сооднос, односно само 19% биле директно казнети, а околу 25% од нив биле опоменати, додека останатите поминале без никаква казна. Во поглед на забелешките, како што кажавте, на компаниите во односот на инспекторите, ние исто така изработевме 4 години со инспекцијските служби преку инспекцијскиот совет. За таа цел креиравме 44 листи за проверка на усогласеност. Тоа е бесплатна и анонимна алатка на порталот businessregulativa.mk. Значи, секоја компанија, без оглед од која област работи, значи, може да ги земемо ние вертикални законски прописи, даноци, работни односи со која секоја компанија се соочува, но имаме и конкретни законски регулативи од делот на ИКТ, земјоделство, градежништво и така натаму текстил. Значи, сите тие компании можат преку порталот да направат еден вид на инспекцијска посета самите на себе си, бидејќи тие листи се усогласени со инспекцијскиот совет и односно како што доаѓа инспекторот во една фирма и ја прави проверката на фирмата, таа листа е усогласена. Значи, на ист начин може и компанијата да провери и да види на кој дел од регулативата има недостатоци и како истите да ги подобри. Секако тоа е само една основна алатка која треба да биде укажување. Не достасуваа ли вакви алатки за бизнис заедницата? Еве, постојано па изборуваме за предприемништво, за младинско предприемништво, за задржување на луѓето овде, за давање шанса, пристапот до квалитетна информација за бизнис. Регулативата, предпоставувам, има еден од поголемите проблеми на младите предприемачи кои мора да имаат цела една армија зад себе за да отворат мала фирма. Тука се адвокати, сметково родители, правници или ни за други вработени, што велат анализите во тој дел? Отворени ли се малку можностите барем за информирање на овие млади предприемачи? Да, значи во поглед на, ајде да речеме, започнување на бизнес, многу е можеби комплицирано од почетокот, кога треба да помислите на сите оние процедури.
Затоа и на нашиот портал поставени се повеќе водичи, значи бесплатни прирачници за започнување и водење на бизнес. Тоа е она што ние како проект успеавме да го направиме во изминатите 4 години. Во поглед на предприемништвото, исто така одржавме повеќе инфосесии, не само во Скопје, надвор од Скопје, за да, нели, да видиме каков е ставот на посебно на младите, оние кои што сакаат се занимаваат со стартап бизнеси, и тука веќе се почнати одредени, да речем, процеси кои што се позитивни, кои што возможуваат полесно формирање на предпријатие во една правна форма која што ќе го опфати тој стартап. И мислам дека тој модел ќе се развива и понатаму, секако тука има повеќе проекти на УСЕД кои што ќе се бават директно со таа тема. Секако со поддршка на организацијата Стартап Македонија, така да мислам дека има добра перспектива во таа област. Истражувањето го правевте во специфични услови, економска криза предизвикана од COVID-19, ги споменавме и владините пакети мерки, пристап до нови кредити за компаниите, но што покаже истражувањето, каква е перцепцијата на компаниите за целиот овој период, па еве ќе кажам, несреќен период од 2020. Да, малку е тешко да се опипа тој пулс, бидејќи веќе имаме, да речам, 5 годишен период и секоја година, како што кажав претходно, си имаше своји предизвици. Оваа година е корона кризата, пандемијата. Мислам дека дел од компаниите покажа одредена резерва. Имаме и намалено учество во самата анкета. Ако претходната година имавме рекорден одзив на компаниите, околу 600 компании беа вклучени во истражувањето, годинава има мал пат, околу 550. Меѓутоа, заедно со коморите работевме на можеби менување на самиот проект, бидејќи не затече нас како и целиот свет, и затоа ги прилагодивме активностите, ги намаливме оние промотивни активности на порталот, бидејќи имавме, речам, подготвена кампања за самите чеклисти, за проверката за усогласеност, и тоа беше во март некаде, и само еден ден траеше кампањата и веднаш ја прекинавме, бидејќи немаше никаква логика да се води таква кампања, додека компаниите, нели, веќе се соочуваа со економска криза, но затоа го променивме фокусот на действување и се насочивме кон изработка на 8 истражувања, студии. Две беа за работни односи и за даноци, односно да видиме како компаниите се соочуваат со овој дел од регулативата, и 6 секторски студии за оние, да речам, сектори кои што беа најпогодени, како што е текстилот, угостителството и туризмот. И во овие студии има навистина многу податоци, и тие истите беа доставени до надлежните институции, беа, како да кажеме, на основа за носење на оние мерки за поддршка на компаниите, и дел од нив навистина беа прифатени, и мислам дека овозможија колку толку олеснување на состојбите. А што е со вашето 5-годишно истражување? Во овие 5 години веќе направивте одредена база на податоци, веќе можете да правите и споредби и да следите трендови. Дали за ова ги известивте или ќе ги известите надлежните институции? И каков е вашиот став? Дали реагираат на вакви програми, на вакви проекти кои даваат конкретни бројки на крајот на годината? Да. Претходните истражувања секако беа представени директно до надлежните институции, а особено откако се формираше платформата за јавно-приватен диалог, сите овие барања и заклучоци, препораки, многу полесно се артикулираат и се представуваат до надлежните институции. Очекувам така да биде годинава, откако ќе биде презентиран целиот извештај со сите детали и податоци. Ке следи тоа ќе се случува во вторник. Да, веќе утре имаме, да речам, голем настан, за жал онлайн. Немаме можност за физичко присуство, ги почитуваме мерките. Тоа е и последен настан на проектот Партнерство за подобра бизнес регулатива. Ке го искористиме за да ги представиме резултатите од годинешното истражување, некои трендови за последните 5 години, и секако да ги покажеме оние резултати на самиот проект и оние активности кои што треба да продолжат и понатаму за поддршка на бизнес секторот, подобра информираност и учество во носењето на бизнес регулативата. Христијан Станоевиќ, благодарам што одвоивте време за да гостувате во денешниот утрински брифинг.